محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباب. Темата спомнала многу примери такви. Прво, во хадис кој го пренесува Ахмед и Хаким и Таберани, хадисот се добар, пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол: «Ле јаблуганне хазал амр ма балага лејл ва нехар». Рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: ова вера, ова нешто, ќе достигне докаде што стигнува денот и ноќта. Ова вера ќе достигне каде што стигнува денот и ноќта. Ова која го рекол Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, тој бил во Мека, место обкружено со мушрици. А тврди дека оваа вера, Аллахова вера, исламот, ќе влезе и ќе стигне каде што стигнува денот и ноќта. Денеска, самите западни научници кажуваат и тврдат дека нема место, континент, држава или село во свет, а исламот да не е влезен и да не е на некој начин прифатен од луѓето во тоа место. Затоа потврдуваат и многу примери како луѓето денеска влегуваат во Аллахова вера ислам, оставајќи кариера, богатство, име, само да најдат душевен мир. И оваа вера влегува во сите места. А од друга страна, гледаме како, пример, во Германија, во област која се нарекува Вествален, евангелистичка црква ќе затвори 12.000 цркви. 12.000 цркви, бидејќи нема посетители. Нема луѓе кои ќе ги посетуваат. И се продаваат црквите на секој и секого, само на муслимани не се продаваат. Забрането. Не смеат црквите да се продаваат на муслимани, бидејќи муслиманите, каде што влегуваат, и тука веќе почнуваат да пуштаат корени и да владеат. Како и да е, ова вера е на Аллах Джелле Джелалуху и ова вера ќе доминира во свет. Тоа го покажале научници и статистики од Запад. Пример, во една анкета од 1934-та до 1984 година, од 1934 до 1984 година, тоа е период од 50 години, исламот во светот се проширил до енормно ниво за процент од 237%. Додека христијанството во тој период од 50 години е проширено само за 47%. Зошто луѓето го прифаќаат исламот? И зошто во светот се водат вакви негативни кампањи кои сакаат со оцрнување на исламот и на муслимани за да го спречат Аллаховиот нур и Аллаховата светлина? Вели Аллах во Куран: «Јуридуне ли јутфил нур Аллах». Тие сакаат да го згаснат Аллаховото светло. «Во јаба Аллаху
إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. И тие колку и да се трудат, Аллах одбива да се згасне Аллахово светло. Иако тоа не го посакуваат неверниците. Затоа луѓето трчат во оваа вера, бидејќи научаат дисциплина, ако таа се примени во секојдневен живот. Па кажува еден шејх, Мохамед Хасан, кажува еден командир на полиција, од Њујорк, од Америка, како примил ислам. Бидејќи луѓето, ако гледаат во муслимани, тогаш многу малку ќе примат ислам. Меѓутоа, учените луѓе, исламот го бараат во книги, во аргументи, во докази. Ти можеш да си кажуваш цел ден и да се оправдуваш дека си муслиман, меѓутоа твоите дела, валканости, нечистоти, малверзации, далавери, го потврдуваат сосема нешто друго. Меѓутоа, исламот е она што е сочуван во Куран и во Сунет на Пејгамбер, салаллаху алейхи ва селлем. Овој командир на полиција од Њујорк читал за ислам. Меѓутоа, некојот колега, кој бил муслиман, бил зачуден од неговото однесување, од неговата расположеност, неговата прецизност, неговата честност. И еден ден, командиров поминува покрај негова куќа и да го повика, да излезат. Кога тие од домот му велат дека отишел во џамија да се моли, кај дајте ми телефон. И му врти на телефон, не крева никој телефон. Му врти на телефон, не крева телефон. И одлучува да оди во џамија. Кога влегува во џамија, ги гледа муслимани во еден ред. Ги гледа муслимани од различни нации, националности, припадности, народности. Како сите по наредба на имам, сите Аллаху Акбар, сите одат на руку, сите одат на сежде. Таа гледка него му останува чудна. Па дури почнува командиров да му дава знаци на неговиот пријател да го вика по име. А тој не се одзива. Дејќи во намаз нема озвивање на никој друг, освен Аллах. Кога заврши намазот, командирот го повика на тој негов припадник, негов колега, му рече, каде си ти? Ти вртам на телефон, не креваш. Те викам, не се озиваш. Рече, јас разговарав со мојот господар. Че јас сум твој командир. Ти не ми си господар. Ти ми си само надлежен на работа. А господар на луѓе во кој е Аллах Джелешану. И немој да мисли некој рани. Аллах е оно, инна Аллаху хуар разак. Аллах е оној кој дава риск. А ти си надлежен. Тоа е во ред. Јас бев во молитва, во разговор со мојот господар, Аллах Джелле Джелалу. И ние кога се молиме и се кланяме на Аллах, на нашиот господар, ние никому не му се одзиваме. На никој не му одговараме. Рече, а зошто бевте така подредени во ред и по една наредба сите на руку, на кијам, на сежде? Рече, тоа е ред намаз кој се обавува во джемат, значи заеднички намаз, тогаш мора сите да бидат по наредбата на имамот. И о зачуден од тоа што го видел, од таа дисциплина во джамија, од тоа посветеност на верниците во намаз, на крајот, овој човек кој имал име Майкл, ќе премине во ислам и ќе го земе името Абдус Сабур, роб на трпеливиот. Абдус Сабур, Абдус Сабур име. Ово е само пример кој кажува дека луѓето денеска живеат во анархија и е потребно некој да им даде ред и дисциплина во се, во секое нешто. И мора да има успех. Потоа луѓето имаат многу работи, ама немаат душвен мир.
нема духовно спокойство. И затоа оваа вера се шири благодарение на незината вистина и природност. Бидејќи, кога го прашале еден бедуин, човек од пустина, човек кој не е мал контакт ниту со култура, ниту со цивилизација, човек од пустина, му рекле, зошто го прими ислам? Рекол, погледна во оваа вера, се што е добро, наредува, а се што е лошо и штетно, забранува. Се што е добро, Алла наредува и потикнува, а се што е зло, Алла забранува. Затоа, оваа вера има надеж, меѓутоа потребни се луѓе кои се позитивни, луѓе кои ќе бидат олицетворение на прави муслимани, кои едно го зборуваат, истото и го прават во дело, теорија и пракса.